Од идеја до успешен агробизнис е насловот на проектот кој учениците од Средното општинско училиште Гоце Делчев од Валандово го реализираа во изминатава година. По тој повод тие организираа и завршен настан, на кој учествуваа музички групи од училиштето. Како што истакна директорот Милан Гугицев, овој настан се одржува со цел да се презентираат постигнатите резултати на учениците кои беа дел од овој проект, а воедно да им послужи и како мотивација на идните. Проектот „Од идеја до успешен агробизнис“ го реализиравме со ученици, со училиште од Република Бугарија во градот Сандански. Поточно, нашите ученици од земјоделско-ветеринарната струка беа два пати по 15 дена во градот Сандански на практична обука. Таму имаа можност да се запознаат со пракса, значи, на одредени фарми и земјоделски површини, каде што тоа што го учат во нашето училиште има можност да го видат практично. Според Гугицев, овој проект е еден од многуте проекти дел од Еразмус Плюс програмата, на кој досега има работено и учествувано нивното училиште. Тој истакна дека и во иднина би сакале да продолжат ваквите проекти на кои учениците ќе учествуваат заедно со наставниците. Уште еднаш им благодарам на сите оние кои што беа директно вклучени во овие проекти и им искажувам исто така благодарност на идните ученици кои што се денеска присутни тука со нивните родители, за да видат, да се запознаат, да бидат поблиску до нашите можности, до нашето училиште, затоа што тие се нашето најголемо богатство. Преку ваквите проекти се трудиме нашите ученици да добијат повеќе знаење, не само теоретско, туку и практично, кое секако ќе им помогне во понатамошното школување, додаде директорот.